И понатаму го следи утринското будење. Реков дека го имаме вториот дел каде што имаме гости во емисијата. Петочно така убаво ја заокружуваме работно неделава. Во секој случај се надевам дека успешно го правиме истото. Ако претходно ви говоревме на тема култура, односно културни настани во однос на најмладите, па и за повозрастните може би делумно, ви кажавме за представата зошто да учествувате или зошто да ја посетите денес во 11:30 премиерата во Народниот театар за деца во однос значи, на новогодишна премиера за деца па и за возрастни. Во продолжение исто така нешто за младите, станува збор за нешто интересно кое што би било убаво и пожелно доколку нормално го проследите разговорот. Ќе напоменам дека можете слободно на 612-313 да ни се јавите доколку сакате нешто да прашате во однос на темата која што ја имаме во продолжение. Како гостин и соговорник во продолжение во утринското будење ќе го најавам нормално господинот Зоран Илиевски. Особено ми е чест и задоволство и благодарам што прифативте поканата. Благодарам на вас можност да гостуваме и поздрав до гледачите на РС телевизија. Така. Денеска ќе се случува нешто интересно, односно ќе има интересна дискусија на тема Закон за млади во 13 часот во Општина Штип. За што конкретно станува збор, малку подетално да објасниме на гледачите. Така, се работи за дискусија која што е втора поред која што организираме ние како коалиција сега. Во низата на 12 кои што се планираат да се организираат во текот овој нови месец во исто толку градови во Македонија, со цел да обезбедиме поширока расправа или дискусија со младите, младинските организации и сите они кои што сметаат дека треба да дадат своје мислење по однос на предлог текстот на Законот за млади. Се работи за еден документ кој што е исклучителна важност за младите во Македонија и прв од таков вид кој што уредува одредена форма на начинот на организирање на младите луѓе. Предлог закон кој што до неодамна беше во собранинска процедура и кој што владата со одлука реши да го повлечи за поширока дискусија, односно консултација на истиот со целните групи или со младите. Па во таа насока, ние како коалиција сега, донесевме одлука да организираме активности со кои што ќе обезбедиме можност и простор младите широм Македонија да го разгледаат предлог текстот и да дадат своје мислење за белешки за истиот. Така, еве да објасниме дали е отворена, да кажеме, за сите дискусијата, со оглед на тоа дека се случува во 13 часот во Општината во Штип, дали секој може да дојде и да си каже некоја своја видување? Абсолютно. Сметам дека секој млад човек е засегнат директно со самиот проблем и е отворена дискусијата за сите некои што имаат интерес. Ако не да кажам своје мислење, може би да слушам што другите мислат. Да присуствуваат. Да присуствуваат. Ја ги повикувам сите млади кои што не гледаат сега и сите они кои што и возрастни кои што сметаат дека имаат своје мислење според своји забелешки за предлог закон за млади на Република Македонија да дојдат на овој настан во 13 часот во Општината и заеднички да продискутираме во однос на она што е тоа што законот за млади опфаќа, какви се предлог мерките кои што ги пропишува и да го слушнеме нивното мислење за истиот текст. Така, темата е навистина интересна со оглед на тоа дека предпоставувам ќе имам голем број на одзив на нели гледаност и публика и прашања поставување. Закон за млади, од каде целава реализација, од каде идеја, напоменавте дека ќе биде опфатена во повеќе градови во Македонија и што е всушност пуката од истата? Закон за млади, приказната за закон за млади почнува уште 2004 година, кога во Република Македонија се изготвуваше национална стратегија за млади. Тоа е исто така стратешки документ кој што државата го пропишува, го усвојува, има за цел да ги определи сите стратешки мерки или политики кои што ќе ги носи воениот период, во период од 10 години, се за цел да го подобри животот на младите. Зборувам уште за тој процес во 2004 година, кога во низа на различни активности младите дискутираа и зборуваа уште тогаш дадоа тие своји предлози дека треба нашата држава да има посебен закон за млади, кој што би уредил одреден начин на нивно организирање. Ние како коалиција сега во 2010 година започнаме активности, се за цел да иницираме потребата од донесување на закон, направивме компаративна анализа на европското законодавство со македонското, направивме јавни дискусии во 4 региони во државата, на кои што дискутиравме со младите, со институциите што треба еден закон за млади да донеси и што е на што на ниво на потреба сметат тие. Па така во 2010 година сето она што го направивме на ниво на коалиција сега, на ниво на сите
сте вклучени во целиот процес, го доставивме до Агенцијата за млади спорт, која што понатаму во процедура преку Министерството за правда подготви предлог текст на законот. Предлог законот оваа година беше ставен на повнесен од страна на Министерството за правда до собранието и беше разгледуван од страна на комисиите и на претендентите во собранието. Во овој процес се појави потреба од дополнителна консултација, односно добивање на мислење од страна на пошироката јавност. И тој момент го користиме сега за да повторно иницираме потребата да го слушнеме мислењето и да предложиме до предлагачот на закон, до Министерство за правда, да повторно го врати што поскоро во собранието на Република Македонија, за што поскоро и ние како држава имаме одредено законско решение кое што ќе уреди неколку елементи. Сега ќе кажам што да, предлог да. Законот во предлог текстот на законот има или што содржи. Во овој предлог закон се дефинира за прв пат возрастната граница на млад човек. И според предлог текстот млади во Македонија се луѓе на возраст од 15 до 29 години. Понатаму овој закон предлага дефинирање на поимот што е тоа младинска организација. Што е различно од сите останати здруженија на граѓани во нашата држава. Предлага дефиниција на што е тоа национална младинска организација. И во понатомошниот текст на законот се уредува специфично прашањето на учеството на младите во работата на општините. Ние како коалиција сега во изминатите 4 години веќе пилотиравме еден модел кој што има за цел да го зголеми учеството на младите во работата на општините, со што формиравме совети на млади. Тоа се представнички тела на млади, кои што имаат за право да учествуваат во работата на општинските совети и да ги пренесуваат потребите, желбите и мислењата на младите до советниците. Овој предлог закон токму тоа го уредува, со тоа што ќе даде задолжение до сите општини во Македонија, не само во него кој што ние пилотиравме, меѓу кои што градот беше и Штип, ги задолжи општините да формираат такви представнички тела на млади, со што ќе отворат поголема можност за слободно изразување на младите, да кажат своите проблеми пред возрастните, односно пред оние кои што ги носат одлуките на локално ниво во општината и избраните советници. Така што овој закон мислам дека значително ќе подобри еден сегмент од организирањето на младите, но и еден сегмент кој што значи учество на младите во местата каде што се носат одлуките кои што се битни за нив. Исто така, новина во овој закон е тоа што законот предлага формирање на државна комисија или тело, која што се вика Национален совет за млади, во кој што од една страна невладините организации и младите представници новие совети на млади, ќе можат директно да лобираат до институциите, односно министерствата, за прашање кои што се од интерес на младите. Значи, цел овој текст е предлог текст кој што ние сакаме да обезбедиме можност да биде што појавен од една страна, од друга страна, внатрешно во коалицијата сега, во нашата организација, која што е сочината од 30 други невладени организации широм Македонија, го издискутиравме и имаме своји забелешки. Овие забелешки сакаме да ги пренесеме и на јавноста, но истовремено реков да го побараме мислењето на останатите млади луѓе и младински организации во државата, кои се нивните ставови, кои се нивните перцепции, која е нивната потреба, што сметат тие дека треба да се одржи закон или треба да се промени во истиот. Така, претпоставувам дека граѓаните би ги интересирало, со оглед дека сепак станува збор за закон за млади, ја напоменавме возраста во однос на нели оние некои одредени правила и прописи, меѓутоа дали може секој да учествува во истиот, односно доколку имаме заинтересираност од страната на младите, како треба да се обратат, што треба да направат? Со оглед дека сепак би било пожелно да дојдат на дискусијата па да се информираат. Дискусијата е јавна, дискусијата е отворена, може слободно да дојдат во општината, во салата на општината, каде што ќе имаат можност да добијат пример од законот, ако не друго, ќе имаат можност да бидат поблиску до еден предлог текст кој што можеби не во таа мерка, во тие граници во кои што е напишан, но кога иде, многу е важно да се усвои од страна на собранието, за да можат младите да се организираат на ниво на училиште, многу пофункционално да делуваат понатаму, за да може младите да знаат дека ќе имаат право на глас. Ќе имаат право на глас кога велам да се слушне нивниот глас пред избраните советници во општината.
Тоа е многу битно. Значи, во европска рамка, кога размислуваме и разгледуваме практиките, ќе видиме дека се што значи поголема демократија. Тоа значи на што пониско ниво право на дискусија, право на пренесување на одредено мислење и одредено барање. Така, овде некаде ќе го заокружиме разговорот, бидејќи сепак сме ограничени со време, меѓутоа да оставиме да дојдат во 13 часот во општината денес, па да учествуваат директно во дискусијата. Јас ви благодарам за можноста да од гостувањето во емисијата, исто време ќе повикувам сите млади, младински организации, сите они кои што сметаат дека имаат интерес да дојдат во нова јавна дискусија во 13 часот, уште еднаш во собранието на во зградата на општина, на општина Штип. Ви благодарам за гостувањето и ви посакувам пријатна дискусија. Се гледаме во 13 часот. Да, благодарам. Так, почитувани мои, одиме со третиот блок на реклами за веднаш потоа да се одјавиме.